Во Општинската библиотека „Ванчо Прке“ во Виница, во средата вечерта се одржа промоција на книгата „Цртички од животот“ од авторот Ангел Богатиновски, кој е најстариот жив учител во Виничко. Промоцијата беше во рамки на активностите за одбележување на месецот на книгата, но и пригоден подарок за 91-виот роден ден на авторот на делото. Пред една година имавме желба, имавме ветување, а денеска имаме реализација. Попусто ќе беше и желбата, попусто и празно ќе беше ветувањето, ако не се створеше тимот што овде го гледате на масата, кој што вредно работеше и го направи ова што денес ние го промовираме. И пред се, да се заблагодариме на авторот, кој што вредно работи цело време, а ние оваа дело денес гордо го држам во раката и можам да кажам: дали вредеше? Вредеше. Вредеше книжевен споменик, за да не отиде во временски заборав. Вредеше културен книжевен споменик за едно време од авторот, кој што ни го подари на нас, на сите нас, на граѓаните на општина Виница. Делото „Цртички од животот“ содржи стихови и проза во пет поглавја: легенди, преданија, песни за родниот крај, моето училиште, мојата професија, мојата најголема љубов, цртички од животот и благословена си, жено. Сметам дека нема повредна, поодговорна и позначајна професија од тоа да описменуваш и да формираш личности. Токму кога некој ќе си го свати тоа мошне сериозно, денес за него слободно можеме да кажеме дека дал огромен придонес во градењето на современата македонска држава. Растен во време кога духовно и физички во изградбата на родната земја, тој во ова дело татковинската љубов ја сместува во врвните емоции. Таа е видлива во легендите за Оризари, за месноста Добра Вода, за реката Масалница, за Виничка кршла, подеднакво како и во пејсажите и во луѓето, посебно во учениците и во младите, како движечка сила на општеството. Со љубов кон татковината, кон народот македонски, кон револуционерите, кон сите слободолюбиви срца вградени во слободата и во иднината на Македонија, се напишани песните за Гоце, Тито, Стојменски, Ванчо Прке, Рацин, за Борис Трајковски. Авторот Ангел Богатиновски, кој и претходно има издавано книжевни дела, во својата десетта деценија од животот сѐ уште твори. При тоа упати благодарност за најубавиот роденденски подарок што досега го добил. Благодарен сум што ми удостоивте со своето присуство. Се чувствувам како да сум пред мојот клас, пред моите ученици. Радоста моја е неизмерна што можам со вас да ја споделам. Пред се, дозволете ми да ѝ се заблагодарам на директорката на библиотеката „Ванчо Прке“ Капешка Лилјана, зашто без нејзината несебична и посветеност и одговорна работа, јас немаше сега во рацете да го држам ова дело. Ова е најубавиот, највредниот роденденски подарок што мојот живот, секвенци од некогаш сум го добил. Цртички од животот се навистина цртички од мојот живот. Секвенци од долгометражен филм. Во рамки на промоцијата, извадоци од книгата читаа ученици, а во музичкиот дел настапија учениците кои посетуваат настава во школите по гитара и пијано во Виница. Делото „Цртички од животот“ е издание на библиотеката „Ванчо Прке“, а финансиски е поддржано од градоначалникот и Советот на општина Виница.